Ликовната академија секако е еден малку поразличен тип на факултет во составот на УГД. Тоа го докажува и пристапот кон целата програма, кон студентите, затоа што се работи за една специфична проблематика со која што универзитетот, значи, ја оформува целата таа палета на факултети и на еден пристап од уметнички аспект допринесува за целосната слика на универзитетот. Студиските програми кои што се развија во текот на постоењето на Универзитетот Гоце Делчев на Ликовната академија се класично сликарство кое што опфаќа многу различни техники и аспекти на истражување на сликарството и вајарството кое што е програма која што фигурира исто во последните неколку години, меѓутоа ете на еден таков начин добивме една комплексна слика за можностите и изборот на студентите да можат да се вклопат во нивните афинитети и да се афирмираат на неколку различни полиња. Исто така и во ТЕК е и одобрена акредитацијата и за вториот циклус на студии на Ликовната академија, за кој што има доста интерес, бидејќи за прв пат ќе се отвори на нашиот универзитет и работиме и понатаму и на други акредитации на програми кои што се малку и посовремени и кои што фаќаат и некои понови аспекти на ликовното изразување од областа и на графичката уметност и така натаму. Па прво, тоа е една специфична област каде што многу мал број на луѓе имаат таков афинитет. Токму затоа и бројот на студенти е многу помал во однос на некој просек на факултетите, меѓутоа многу мал број на академии се фактички во нашата држава, а соработката и со другите академии во Европа, па и пошироко, покажува дека ние, значи, се прилагодуваме и на самите програми, и на начинот на работа, на осовременувањето, дигитализацијата, сите нови трендови во уметноста и во она што се случува како тренд во презентацијата и на нашата уметност надвор, меѓутоа и внесување на светската уметност кај нас, покажува дека ние го имаме своето место во државата во од аспект на уметноста и од аспект на едукацијата, односно како една организација и како универзитет и како ликовна академија која е во склоп на самиот универзитет. И затоа сметам дека еден добар избор, каде што и тој непосреден контакт меѓу професорите и студентите е многу поблизок, многу по сеопфатен,